Вечерва со почеток од 22 часот на сцената на Битолски народен театар ќе биде поставена новата премиера со наслов Ноева Македонија. Представата е авторски проект на режисерот Кокан Младеновик, а тимот кој работеше на представата се состои од драматург Билјана Крајчевска, костимограф Благој Мицевски, композитор Ирина Драговик и актерите од Народен театар Битола. Во своето 20 годишно искуство во овој театар не сум се запознал со оваков процес и навистина ми беше чест да работам со оваков тим, истакна Јерчич. Јас само би сакал да кажам дека е едно неверојатно искуство и уметничко доживување што ги имаме овие луѓе и овие уметници овде заедно со нас, ги имавме овие два месеци, луѓе кои што се со еден неверојатен уметнички бекграунд и луѓе кои што навистина ја живеат уметноста. Исто така сакам да се заблагодарам на целата екипа и целиот авторски тим на представата од Народниот театар од Битола, тука се уште и костимографот Благој Мицевски, сценографот Валентин Светозарев и целата актерска екипа, што овие два месеци буквално го живеа сонот на театарот. Јас во моите 20 години искуство професионално во Народниот театар од Битола уште како студент, досега не сум присуствувал на ваков процес и тоа го кажувам без никаков пиетет или без никаква без никакво претерување. Се надевам дека публиката ќе има можност да го почувствува тоа утре и кажано во спортски жаргон, се надевам дека ќе ги препознае луѓето кои што го оставија своето срце на сцената. Направивме представа која ги помести границите на театарскиот живот, посочи Чоревска. Направивме представа која говори против човечката глупост, против извитоперените политички системи. Живееме во време во кое инстант го прифаќаме она што ни го сервираат. Правиме идоли од глупави луѓе, не мислиме со своја глава, не читаме, па дури ако сакате и не љубиме. Живееме секојдневие исполнето со политика и квази уметност. Оваа представа е сатира на первертираното општество во кое всушност не живееме, а ми дишеме на шкрги баш како во потоп, кој треба еднаш се да однесе за да може да започнеме одново. Одново во некоја нова сервирана или ноева сервирана лага. Ова го издвоив како една моја мисла, да кажам, од актерскиот процес со Кокан Младенович и оно кое што ние го направивме како актерски тим е навистина за заблагодарување заради тоа што освен како автор на текстот, режисер и автор на текстот заедно со Билјана Крајчевска и нашиот актерски тим учествуваше во целото создавање. И навистина сум горда што имаме еден таков тим кој што без лажна скромност, исто како Иван, можам да кажам дека е единствениот тим во Македонија кој што може да направи една ваква значајна голема представа каква што Ноева Македонија ќе биде, која што ќе поместува граници во театарскиот живот и театарскиот свет во Македонија. Ова за мене е празник на театарот, истакна режисерот на Ноева Македонија Младеновик. Ја мислим да позориште мора да биде еден добар тим кој ради нешто важно за свету кој живи и за уметност кој се бави. Јас мислам дека театарот треба да биде добар тим кој работи на нешто важно за светот во кој живее и уметноста со која се занимава. А овој тим на Народниот театар од Битола е еден од најдобрите тимови со кој досега сум работел. Многу сум горд од начинот на кој ансамблот го носи сценскиот безобразлук од таа бучна комедија на почетокот ја носат до сериозна драма, потполна пропаст. Нашите истории се паралелни, нашите животи се паралелни. Се менуваат само имињата на оние кои ги водат нашите држави. Но ние сме навикнати политичките елити да не го представуваат народот, туку самите себе и крупниот капитал. Сервираат идеи од кои страдаат само невини луѓе, а ним им е се подобро и подобро, истакна Младеновик. Представата ќе биде поставена вечерва во Народен театар Битола во камерен амбиент.